Возиме со возови со што идат 40 километри на сат во 21. век. Ќе бараме инвестиции во туризмот, бидејќи доларчиња. Значи, туризмот ќе го развиваме. Што ги лажеме, земјоделците требало да живеат побогато, не знам вака. Ама тоа само флоскули. А како ќе живеат побогато? Кога ние сме потпишале договори за слободна трговија, ќе ги примениме вонтарифните бариери. Како да ги заштитиме млекарите? И се распишува квоти. И сега ќе се договориме, Милош, купи ја ти квотата ова за овој квартал, Милош ќе ја купи, ние ќе му ја доделиме, ќе даде некоја ситна гаранција таму, не купува млекото, не го увезува. И нашето млеко се продава. Ама затоа имавме крави, затоа имавме овци, зашто мислевме што правиме. Како да запреме увоз, кој беа сериозна конкуренција на наши производи од Кина? Што смисли Бате Стевче? На секој производ у законот ги ставив за трговија, мора да има превод на македонски јазик и тоа мора да биде ставено у фабриката кај што се произведува. Мора да ги гледаме нашите интереси. Знаеш како ти доаѓа од Америка, ти вика ги загрозуваш нашите интереси. Кога ние некому ќе речеме, бре, ги загрозуваш нашите интереси?